Почитувани гледачи, добро вечер, добре дојдовте во уште едно ново издание на Полн погодок. Сезона број 7, емисија број 30. А се надевам дека и оваа емисија ќе го задржиме вашето внимание и дека ќе уживате, а и дека ќе се вклучите на темата која ќе имаме, а таа тема денеска ќе биде ќе ги опфати сите спортови, сите загрижени страни околу инвестирањето во самиот спорт. Као што гледате, нели, во нашето студио и малце сме подновени полека идат новогодишни божикни празници, почнуваат полека и славите, така да, ете, малце да го накитиме и ние нашето студио. Обично, нели, сега е полусезона, почнувавме со Прва лига, Втора лига и така натаму. Денеска ќе, пред да поставиме темата и да ги отвориме телефоните, ќе имаме неколку подтеми, ќе ги прокоментирам, сакам да укажам на неколку работи. Меѓутоа, чекор по чекор, првен повторно ќе започнеме со фудбал. Оваа емисија нема да збориме за резултати, за кој со кого одиграл, за фудбал, за кошарка, ракомет. Туку само ќе ги напоменеме, бидејќи останавме должни од минатата емисија младинските лиги во фудбал. Табеларно како изгледаат и како се по полусезона. Иако сметам дека не одиграа доволен број над превари, меѓутоа, ете, завршија со Прволигашите и Второлигашите истовремено. Иако започнаа последни, со тоа повторно ќе се надоврзам и малку ќе прокоментирам, меѓутоа, по табелите кога ќе ги видиме, односно, сметам дека многу малку гледаме или многу малку инвестираме во младите категории, особено во секој спорт, е сега нели фудбалски гледано од тоа што го видов од оваа полусезона. Меѓутоа, треба да видиме каде и што недостасува или некаде да видиме како се инвестира во млади категории и потоа да преземеме некој успешен модул. Не е дека нема деца, не е дека нема играчи, едноставно сметам дека многу малку внимание и многу малку би рекол грижа. Тоа ќе му дојде некако као, знаете како, војна. И сега дете во игра, да речеме, фудбал, почнува од 7-8 години, тера до младинци, да речеме, до 18 години, добри 10 години од своето детство го троши на спорт, на фудбал или во било кој спорт, конкретно или збориме за фудбалов, и одеднаш тука некаде ти се затвараат патиштата. И може тоа е една од причините што е тоа една бара, па нели само најупорните крокодили ќе успеат или кој ќе се снајде во поглед на небитно дали е квалитетен или неквалитетен, кој му се родители или она што исто така е важен сегмент барем на денешницава е менаџерството и менаџерите кои ете заработуваат на, би рекол, на фудбалерите, меѓутоа без нив можда и не може да се снајдат. И тука имаме некои би рекол една црна дупка каде не можеме да најдеме некој модул на успешност. Да, имаме ФФМ академија, се уште чекаме да искочи некој Елмас, некој Барди, не знам, некој Тихомир Костадинов и така натаму, кои сега се во актуелната репрезентација, не знам, некој Спировски, кој сакате во средна линија Боба Николов, и верували ли не, никој не е модул или производ од таа академија за волја на вистината. Да, ги поминале сите репрезентации, меѓутоа, тука треба да видиме колку и како во кој сегмент треба да оди, по мене барем, таа фудбалска академија. Се некој ќе рече, абе, ние супер работиме. Абе, да, работите супер затоа што имате сигурен, би рекол, месечен приход, тие што ја водат и така натаму, и така натаму. И сето тоа е правилно и така треба и тоа е во ред, без да се разбереме погрешно. Меѓутоа, колку време веќе се бориме да го видиме производот од таа фудбалска академија. Можеме ние да чекаме, да чекаме, да чекаме, до кој степен? И сметам дека она не контрола, него брзо согледување на работите или поправање на нештата, сметам дека треба да има. Па сега ќе видиме. Одиме режија со табелите.
нели, ќе почнеме од најмалите, од помлади пионери, па до младинци, да видиме кој каде е во полусезоната. Да, сега малце нешто бледо гледам. Прв е Вардар, втор е Работнички, трет е Шкупи, четврти е Пелистер, ако добро гледам. Не ги гледам режија баш и мињата, кај мене се губат. Пети, не можам да видам кој, односно шести, се извинувам. Седма е Шкендија. Не можам да ги видам, значи, екипите. Бледи ми се буквите, се губат. Ај режија со пионери да видиме. Дали пак така ќе ми ги даде? Не, не. Не, исто е. Океј, ќе ги најдам на компјутер тогаш. Нека седат табелите. Додека ги најдам јас на компјутер, истите се тие. Ќе почнеме секако со помлади пионери. Само да ги отворам, за да не ги изгрешам. Не сакам да ги изгрешам екипите. Само секунда. Младински лиги. Во принцип, тука се градат тие моменти на, како би рекол, на големи играчи. Од мал се станува голем играч, со голем упорност. Некои спортисти ќе речат дека не веруваат во талент, само во напорна работа. Јас би рекол дека и двете работи, и двата сегмента се важни, затоа што едното со другото не оди. Не може да сте талента, да, нели, без работа да се, да бидете успешни, а и обратно би рекол дека исто така не одат работите. Односно, да работите многу напорно, а во таа работа на напорност да не се види вашиот талент, каде сте вие, например, добри во сегментот, во спортот, кој сте го одбрале да го тренирате и така натака, и така натака. Еве ги табелите, само момент. Сега ќе ги најдеме, ќе почнеме со помлади пионери, како што и кажавме. Да, одиме со помлади пионери, значи на првата позиција е ФК Вардар со 22 бодови, втори Работнички кој има исто така 22 бода, меѓутоа Вардар има плюс 7 на гол разлика. Третиот тимот на фудбалскиот клуб Шкупи 18 бодови, четвртиот тимот на Нью Старс кој има 16, пета е Брегалница која има 15. Шестиот тимот на Академија Пандев со 14, седма е Шкендија и Победа. Значи ја делат седмата и осмата позиција со по 13 бодови. Девети е Пелистер со 12. Десети е тимот на Македонија Ѓорче Петров со 7. 11 е Кул Здравје со 3, колку што има и Ренова, и Скопје, и Куманово кои не се надпреварува. Е сега, тука ако не се надпреварува, треба да го трнат. Ако не, да знаеме дали се бројат тие бодови неодиграни надпревари и така натаму. И сега работава е, гледам тука, она што го кажав на почетокот за младинските категории, Вардар има 9 надпревари, 22 бода. Работнички има 10 надпревари, 22 бода. Така да има тимови кои одиграле по 8, 9 и 10 надпревари. Значи, тоа е тоа задоцнување каде што не почна навремено, би рекол, младинските лиги. И некако, би рекол, неосновано. Меѓутоа, ете, завршија со, завршија со она што се вика, нели, полусезона. Па добро, по три бода, кажав, имаат Кул Здравје, Ренова и Скопје, меѓутоа различна гол разлика. Кул има минус 13, Ренова има минус 15, додека Скопје, Скопје има минус 40
и 5. Добро, одиме сега и со пионерите. Ги следевме, нели, и пионерите оваа сезона. Сега и пионерите ќе ги отвориме. Значи, пионерска конкуренција. Прв е работнички, убедливо, сега за сега, со од 10 надпревари има 26 освоени бодови. Академија Пандев е втора, која има 19. Третија е тимот на Брегалница, кој има 17. Четвртија е тимот на Шкендија, кој има 16 бодови. По 14 бодови на петата и шестата позиција, Пелистер и Вардар. На седмата и осмата, Нью Старс и Кул. Деветија Скопје со 9. Македонија Ѓорче Петров е 10-та, тимот кој го следиме. Значи е 10-та. Одиграно 8 надпревари и има само 8 бодови. 11-та е Победа со 7, 12-ти е Шкупи со 6, Ренова е 13-та со 1 и Куманово, нели рековме, не се надпреварува. И повторно тука имаме една ситуација на 8, 9, 10 надпревари тимови кои одиграле, кои не одиграли. И тука е тој проблем во непочнувањето на време, сега и ладно, нели, па и така натаму, и немање на доволно можда надпревари. А во текот на таа забрана која имаа помладите да не се надпреваруваат, едноставно одигра еден куп пријателски надпревари. Одиме со кадети, благодарам режија. Прв е тимот на Шкендија со 21 бод. На втората позиција имаме два тима. Академија Пандев и Нью Старс со по 18. На четвртата и петата позиција со 15 освоени бодови се тимовите на работнички Шкупи. Шести и седми по 12 освоени бодови Вардар и Пелистер. Осма е Брегалница со 10 освоени бодови. Девети е Кул со 9, 10-та е Ренова со 7 и Македонија Ѓорче Петров со 7, значи бодови на 11-та позиција. И тука се има направено превид во табелата, затоа што Ренова има 8 надпревари, а 7 поени, додека Ѓорче има 7 надпревари и 7 бодови. Веројатно со надпревар помалце треба да се погоре. 12-та е Победа со 6 бодови, Куманово, нели, Скопје е 13-ти и Куманово е последен на ова. И тука имаме, гледате, дури имаме и не 8, 9, 10 надпревари, тука имаме тимови кои одиграле и по 7 надпревари и тоа е таа неможност да тече, би рекол, младинската лига. И тоа е тоа што велам дека обрнуваме малку внимание. Значи, треба веројатно професионализмот да биде до крај, професионализмот се учи од мали нозе, би рекол, и гледате, не, што знамете, барем тоа е некоја моја слика у моментов. И одиме со последната табела, односно младинци. Тука сега за сега Вардар од 10 надпревари има 27 бодови, вторе тимот на Академија Пандев, која има 21, трета е Победа со 18, четврти е Пелистер со 15, и Шкендија, избројна на бодови, различна гол разлика. Шестија тимот на Нью Старс со 14. Седмија тимот на Брегалница со 12 бодови. Македонија Ѓорче Петров е 8 со 10. И тоа има одиграно, да речеме, 7 надпревари, додека Вардар има 10 надпревари одиграно. Деветија тимот на Здравје, односно на Кул со 8. И Шкупи со 9 надпревари кои има 8 бодови. 11-ти е тимот на работнички со 5, Ренова е 12-та со 4, Скопје 0 бодови, сите порази од 7 надпревари и Куманово е последен со 14. Ете, тоа се младинските табели. Немаме некоја посебна статистика за сите тимови, за сите деца, голови, асистенции, минути и така натаму. Е тоа оние што верувам дека го
заслужуваат од играни минути да знаеме, нели, и да видиме тука полека сами да го цениме и вака јавно да ги прикажуваме и да го видиме квалитетот, нели, на играчите и потоа да видиме тој квалитет на играчи во тимовите кој се повикува од страна на ФФМ Академија, кој се повикува во репрезентација, у 13, 14, 15 и така натака. И тука се тие моменти каде што не можеме да увидиме се, а би било убаво да знаеме и така можеме да направиме една паралела кој како, дали работи правилно, дали се гледаат децата правилно и дали се развиваат. Тоа би било околу тие младински категории. Минатата емисија ви кажав дека ќе упатам покана до селекторот на женската репрезентација Кирил Изов. Јас тоа го сторив уредно педантно, најпрвен до него. Меѓутоа ми врати дека мора да контактирам службата од портпароли, нели, во ФФМ. Јас ги контактирав, меѓутоа се уште немам одговор. Тоа требаше да биде петок, евентуално понеделник. Си добија образложение дека еве 6 години е селектор, а не се појавува ниту ни еден медиум, никој ништо не го прашал и така натаму. Кажав на портпаролот дека ќе добија прашање дали чувствува морал, притисок од јавноста да замине и така натака. И од тоа нема ништо, тоа се случи некаде во понеделникот. Искрено да ви кажам, Боби Милевски беше два пати во полн погодок. Игор Ангеловски беше два пати во полн погодок и тоа, еве, селектори на У21, сега селектор Боби на А репрезентација, како и Игор Ангеловски, нели? И немало проблем да дојдат без разлика што ги, какви ставови сум делел во однос тогаш, нели, на работата на Федерацијата и други работи кои сме ги прикажувале. Меѓутоа, верувам дека не е тоа проблем, тоа е само бегање или алиби да се обратам до службата, до, нели, медиумите во Федерацијата, јас тоа го сторив. Понеделник ќе прашаме уште еднашка, па исто така ќе ви кажам дали ќе му дадат дозвола или нема да му дадат, тоа е малце дегутантно да не сака некој да искочи во емисија да разговараме за успеси, порази, проблеми, и да пофалиме одредени работи. Меѓутоа, кога ќе завршам во понеделник, ќе, ако треба, ќе видите и преписката и уредната покана и секако ја телефонските повици, ако треба, до Федерацијата за да гостува, нели, селекторот на женската фудбалска репрезентација. Од друга страна, па, од мои извори, би рекол инсайдерски, не верувам дека ќе има промена, искрено, затоа што да се имаше промена, до сега ќе се случеше. Во неврзан муавет, еве, инсайдерски дознавам, медиумите нека си зборат, нека си пишуваат, ја не сум дал оставка, тоа го цитирам селекторот Изов, на одредени луѓе, барем така рекол, и тоа само покажува дека ете не чувствува притисок, дека е окей да остане селектор. Окей? Јас немам против да останете селектор, апсолутно. Меѓутоа, само сакаме една елаборација, една транспарентност, нели? И еден моментум од да излезете медиумски и да кажете зошто не давате оставка, да напишете едно соопштение, барем ако ништо друго, и Федерацијата, нели, медиумската служба, да го постира на нивниот сајт, да образложи зошто не дава оставка. И тоа се гледа, нели, дека иако на почетокот, после Ирска, кога јавноста би рекол се крена, имаше еден до два надписа дека е готово, меѓутоа веројатно тоа е да се замачкаат некако очите, барем така делува. Барем така мене ми делува, затоа што, нели, а ако се земе во предвид дека се размислува на женскиот фудбал, со оглед дека се трошат исто така големи пари, дека Федерацијата сака да промени, можда да се обиде, значи никој не кажува дека ако дојде некој друг, ќе биде подобар, можда ќе биде полош.
од селекторот Изов, но вака гледано на работите, а не се дава шанса на друг човек. И тоа е тоа. А од тоа кој, зашто, како, не знам, меѓутоа кај нас све се заборава. Знаете, многу пати во Помпогодок сум го кажал тоа во емисија. Ќе изнесеме проблематика, ќе се каже нешто и потоа се се заборава, секое чудо за три дена и тука се тие проблематики. Имено бевме во Битола, гледавме Пелистер Вардар, двојната програма, беше извонредно. Можам да ви кажам дека беше лудо, сигурно гледавте гледавте лајв вклучување кога имавме. Вардар изгуби на пенали, Пелистер е последниот падник во полуфиналето и тоа се комплетира конечно, значи Пелистер Струга, нели Македонија Ѓурче Петров, се оние патници кои ќе играат во Купот и Силекс, да не го заборавиме, се извинувам. Тоа е таа четворка која ќе се бори во нели вториот дел од сезоната во поглед на Куп шампионатот или Куп над преварувањето. Од друга страна, вчера имавме Лига на нации. Ќе имам и посебна емисија за секоја група, А, Б, Ц, сите, нели, колку се, 4, 8, 12, 16 групи се. Можам да потенцирам дека имаме убава група, не така лесна, значи, тоа го помислив одма кој излековме. Нема да биде тоа нешто многу лесно, меѓутоа, чекор по чекор, се надевам дека ќе оствариме целта. Одиме да го видиме распоредот. Овој пат Лигата на нации ќе биде страшно пеколен, затоа што на 2, 5, 9 и 12 јуни Македонија ја очекува 4 надпревари. Она што е поинтересно е дека отвараме во Бугарија во Софија и затвараме во Скопје со Бугарија. Значи, на 2 јуни, распоредот е следен, на 2 јуни одиме со Бугарија-Македонија, надпреварот е закажан во 20 часот и 45 минути, и потоа имаме уште едно гостување во Гибралтар на 5 јуни, Гибралтар-Македонија од 18 часот. 9 јуни, одма назад, Македонија-Грузија, и 12 јуни, Македонија Гибралтар, гледате колку пеколно ќе биде за сите репрезентации. Тоа тој 4 дневен циклус, 4 надпревари во колку 10 дена. И ја мислам дека ова ќе биде малку комплексно и страшно. Затоа ќе биде тешко предвидливо, а особено кога ќе ги видите и другите групи како се поставени, ќе биде интересно. 23 септември 2022 Грузија Македонија и 26 септември, тоа е датата на мојот родител, мојот татко кој е горе на небото, Македонија Бугарија. Ќе биде интересно. Знаеме како оди процедура, знаеме што треба за да одиме на Европско првенство 2024. Немаме нешто непознато, знаеме дека све треба на терен и потоа не само на терен, потоа дека не очекуваат плейоф над превари и дека ако оваа група е комплексна и сложена, веројатно плейоф над преварите ќе бидат уште посложени, мислам на противниците. Вчера бевме, исто така се вклучивме во живо од изборот за нов председател во Пливат, Национална пливачка федерација. Се надевам дека тоа е легитимно и дека ќе биде како што треба. Се надевам дека и во најскоро време ќе го имаме новиот председател како гостин, а тоа е во името на Горан Стојановски, што значи дека има точка каде го разрешија Александар Маленко. Имаше представници од МОК, спортскиот директор. А не треба да повторувам за МОК, таму има вечност, ако се влезе, нели? Таму беше Владимир Богоевски и дали имаше некој симултан превод, дали тоа ќе биде доставено до Фина и Лен, затоа што обично МОК е тој што доставува
дека се случило дека ова дека она, да има дали ќе има ова собрание легитимитет или повторно имаме неколку федерации, неколку председатели, беззаконие, хаос, кој што сака ќе прави. Јас му сејав на премиерот, ти во централен регистар, јас сум заведен, ти си ваа, ти си она. Не знам како ќе биде, се надевам дека и на Фине и на Лени ме преку глава од нашите работи тука кои се случуваат во спортот, и тоа е еден олимписки спорт кој базичен, пливање, атлетика, гимнастика, каде наместо да ги негуваме и да ги развиваме, ние само се потонуваме, како да сакаме хаос дима за некој да му е на еден до двајца да им е добро, на другите да им е полошо. Се надевам дека нема да има хаос. Собранието протече во убава дебатна ситуација. Ќе дадам еден краток осврт. Точки кои беа, нели, разрешување на Маленко, на управниот одбор и потоа избор на председател, како и избор на управен одбор, нели, на тоа собрание имаше и точка разно и со оглед на тоа видов многу, би кажал, луѓе кои сакаат да работат, ентузијасти, сакаат да подобрат нешто во пливањево, да биде како што треба, па се надевам дека ќе се случи тоа и дека ќе чекаме легитимитет. Од која ќе биде легитимно тоа собрание едноставно од Фина и Лен, тогаш добија ете и од МОК ветување дека кога Фина и Лен ќе застанат позади нив, дека и тие ќе застанат позади нив 100%, како што до сега биле за Александар Маленко, бидејќи Маленко и неговата федерација биле признати од Фина и Лен. Не знам што ќе се случува, не знам дали е регуларно, легитимно, дали треба така, затоа што што и да кажеш тука во емисија, ќе погрешиш, и онака оваа емисија со говорење на вистината во поглед на спортот, како течат и како работат институциите, нешто не добивме некој голем кредибилитет од аудиториумот, од гледачите, од јавноста, меѓутоа од оние вистинските љубители на спортот кои знаат што е спорт, барем тоа го цениме како јавност и како гледачи. И од прилика тоа, ни секоја од точките имаше по некоја прашање, дебатираа меѓу нив клубовите за одредени работи, така да се надевам дека ќе биде секако што треба. Е, сега одиме со еден не секојдневен прилог, ќе видиме еден гол, ама едно 4-5 пати повторен, едно 20 пати ќе го видиме, зошто, бидејќи се работи првенствено за наш играч, интернационалец, Давид Атанасковски, кој игра во казахстански Шахтер против Тобол, еден ретко виден гол, одличен лев бек, и тоа е фудбалерот, ако се сеќавате, пред 2-3 емисии, кажавме дека е играч со највеќе минути поминати во казахстанското првенство, така да мислам дека вреди да го погледнеме голот неколку пати, ќе видите за што се работи. Режија, одиме со прилогот. Yes.
втората книга «Само сонцето е постаро од Македонија» од Ѓорѓија Ѓорѓ Атанасовски ќе чита. Коментари, соопштенија, реакции, изјави, интервјуа, заложби за одбрана на името и идентитетот, вечниот копнеш кон татковина. Онлайн издание со содржини и вести од сите области од Македонија и од диаспората за афирмација на македонските национални вредности во цел свет, секаде каде што живеат луѓе чија етничка и државна припадност ги поврзува со Македонија. Македонско сонце, 18 години, македонски светски магазин. Телевизија Сонце. Единствена. Македонска. Национална телевизија. За заштита на македонските национални и стратешки интереси. Големиот љубеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец. Голема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Ѓорѓ Атанасовски. Македонска империја. Издание на Ѓорѓија Ѓорѓ Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитете повеќе на www.makedonskosonce.com. Да, добри мој, се враќаме назад во студиото со вториот дел од емисијата. Во моментов гледам дека играат и Лацио и Дженова. Одмотворив да видам Горан Пандев дали е во составот. Не се ни сомневав со оглед на тоа дека сега веројатно после толку време кога ќе ја согледаме кариерата, кога игра против Лацио, има посебна мотивација, би рекол. Одиме со тема, отвараме телефони. Темата е ваучер реализација 2022 година. Зошто? Ова го покренуваме во понеделник од онаа база која имам јас од колеги новинари, од спортски федерации, од спортисти. На електронска пошта ќе добиете мејл со она што го постиравме веќе ни стеков на оваа работна недела. Ваучер реализација 2022 година. Слободно може да се вклучите во емисија да разговарате на темата, дали ја поддржувате, дали е добра, дали не. Вреди да се обидеме. Значи, во поглед на, би рекол, минатата недела, односно уште во понеделникот, нели поставивме до сите спортски клубови, федерации, спортисти, спортски организации, невладини организации, ако сакаат да помогнат сите на спортот, нели, и на кои се третира овој ваучерски систем, го говорев тоа и во еден лайф ни стеков на оваа недела на Facebook.
Видете, значи, гледаме колку години поминал тој ваучерски систем. И сега ние само веруваме, нели, дека тоа е добро и дека ќе се подобрува. Ете, гледаме сегментот дека познавам луѓе кои не можат од минатата година да реализираат ваучер. А лани 30% државата го реализираше ваучерот на сметка. И тоа е нашата иницијатива во поглед на да се направи рангирање малку на спортовите во поглед на финансиски аспект и да зимаат, би рекол, не знам сега дали сите исто, меѓутоа треба да има и тамо некое рангирање, меѓутоа разликата да не биде многу голема. Значи, разликата да не биде многу голема и од тука се гледаат пропусти, незадоволни клубови, има многу, сум разговарал со повеќе луѓе, луѓе кои се запознаени на оваа тематика и сметам дека еве од понеделник ќе еве Лацио овој момент поведува 1-0, а во понеделник ќе испрата мејлови, а на тие мејлови ќе пишува доколку имаат нели нивни спортски пријатели да што помасовно и тие го препратат. Верувам дека не е тешко со клик и ќе очекувам повратно на тој мејл кој ќе биде ваучер реализација, ќе се вика 2022 година, а повратно дека давате поддршка. Доколку се дава поддршка, фино лепо да одиме со таквата поддршка во Агенција за млади и спорт и да бараме под оние моменти или точки под оваа предлог кампања, само би рекол да биде најлоша опција да биде 30% како лани. Или пак да биде 75% или 100%. Јас сметам и размислував цела недела, 75% ако се реализира ваучерот, сметам дека тогаш компаниите повеќе би биле заинтересирани. Зашто? Затоа што компанијата во тој момент ќе види дека 25% да финансира, за да се реализира тој ваучер, нели 100%, ќе види дека не е многу, а добро ќе им дојде во погледот на одбивање на данок на добивка. И сметам дека таа опција може да повеќе ќе ги мотивира компаниите да инвестираат во спорт. И доколку се покаже, например, дека тоа е правилно, ако отиде во тој правец, оваа кампања, тоа ќе се покаже дека од старт може да требало така да размислуваат изумителите, кои само мислат дека тие познаваат спорт, кои го осмислили овој ваучерски систем, па се покажуваат тука оние нели советници на премиери за спорт и така натаму, покажува не така, слушај, не како овие што направиа, вака е подобро, нели само нешто да се измени, демек, еве, јас сум го направил, така функционира, за жал, светов кај нас у Македонија, и доколку се покаже дека таа 75%, ако државата го реализира спортот, ќе покаже првен сенс и чувство дека сака спорт. Дека му стало до спорт, значи, дека ја сваќа потребата од спортот во земјава и како амбасадори кои не представуваат надвор, нели? Втора работа. Компаниите, ако се покаже, ако отиде во овој правец како кампања, дека тек тогаш, после 2-3 години, имаат поголем интерес да инвестираат во спортот, тоа значи дека од самиот старт требала државата да покаже да го реализираат тие ваучерот и така да ги придобијат компаниите. Затоа што вака сметам дека етем бајаги се условени, ќе реализираат 100% ваучер на некој клуб, а компанијата нема да 50% само ќе му одбијат, нели, данок на добивка, 50% ќе мора да плати. И сега државата вели дававме ние за спорт, ама ги убивме компаниите, па кем даваат и на држава, ем на спорт, нели? А државата дала лист хартија. Значи, лист хартија за некој да реализира и така натаму, и така натаму. Така да сметам дека треба помасовно да ја расшириме од понеделник и, нели,
ваучерски систем, а ако гледаме дека не оди да бараме друг модул. И тоа не е спорно. Меѓутоа да не биде цело време во место. Јас верувам дека сите клубови, сите федерации, сите спортисти, индивидуални спортови, спортисти, дека имаат потреба од полесна реализација на ваучерски систем. Можда грешам, можда не, меѓутоа сметам дека е така. Гледам какви тешкоти се наоѓаат во тие работи. Не сите. На некој му е многу лесно, ќе рече мене ми е гајле. Да, можда треба, ама што ми е гајле, јас имам начин како да го реализирам. Меѓутоа, од година во година се гледа поголемата потешкотија. Лани, дали поради пандемија и така натаму, дали поради тоа, па дојде до еден степен на 30% и тоа пак од страна верувам дека некој спортски работник им кажал дека вака не оди и дека 30% е добар сегмент да се реализира државата. И сметам дека тоа треба можда од година во година, ако не можат одма 75%, зашто да не може, кога сме толку презадолжени на економски план за спортот, може да се одвојат средствата. Значи, и сметам дека нека почнат, например, со 40-45 од година во година, па да видат како ќе тече, нели, таа реализација. И, веројатно, имаме прв гледач за вечерва. Добро вечер! Добро вечер, Игор. Добро вечер, како сте? Супер, поздрав, Паша од Битола. Драго ми е, повелете. Прво да го поздравам твоето присуство во спортската зала Боро Чулевски во средата на ракометниот натпревар. Благодарам. Бев и на фудбал и на ракомет. Да, ве видовме. Благодарам. И околу ваучерот, мислам дека многу од компаниите, колку јас што имам информација, барем за битолските спортски клубови, направија доста пари. Добра. Пример, еден женски фудбалски клуб, кој имаше ваучер од 20.000 евра. Добра. Му го даде на фирма за 10.000 евра. И 10.000 евра фирмата беше на крајот почар. Значи, неколку фирми направи пари тука. Значи, бизнес? Да, бизнес направи, пошто не можеше на никој, ни една фирма не се напаќаше да му даде 20.000 евра. Да. И многу клубови вака из Македонија сигурно се случаја вакви работи. Има, точно. Знам ситуации. А иначе, мислам дека поделбата треба да види спрема табела. Пример, како сега е завршија сезоната, 2021, кој како е завршен, така треба. Ама да не биде многу тоа е најлогично. Да, тоа е најлогично. Пример, првопласираниот купи да земи 300.000 евра, а последниот Пелистер да земи 100.000 евра. Значи, голема разликата. Да биде помал се. Не знам. Пример, да. 510.000 евра разлика меѓу првио и вторио. Да не биде 200-300.000 евра, тоа е голема разлика. Јасно. Не знам, јас сметам, еве, ќе покренем една... Јас немам ништо допирни точки со ваучерски систем, нити па заработувам од тој сегмент. Едноставно дојдов на идеја да се обидеме да државата што повеќе го реализира, да клубовите одма осетат финансии, да не мора толку да трчаат по фирми и да има вакви работи, некој да направи дури и капитал, пари, бизнес да си направи. Па еве ќе видам на како фидбек ќе најдам од понеделник натака. Се надевам дека ќе има заинтересираност, дека ќе дадат поддршка, затоа што ако самите до сега им е добро, ако нема фидбек оваа кампања, ако им е добро, окей, сум се обидел, значи вас ви е добар овој ваучерски систем, терајте. Меѓутоа... Ваучерски систем е добар само за големите клубови кои имаат спонзори, како ракометниот клуб Пелистер, како ракометниот клуб Вардар. Да. Кои ќе ги дадат одма, ќе ги продадат, да, не е проблем. Али за еден трето лига, пример, од футбол, тој не може на никој да му го продаде, на ниједна фирма. Апсолутно. Нема интерес, и, точно. Да, и за нив е голем проблем за помалите клубови, еве како се кажа за фудбалски клуб, женски фудбалски клуб, пример, прво лига, што битова, не може ни 20.000 евра да земи, и како ќе обстан
Балкани, не. Ясно. Тоа е поентата на Вълчерот. Ясно, ясно. Јас ве поздравувам тука и ќе ви честитам за убавата атмосфера, за полниот стадион и секако за полната сала. Одамна немало таков ракомет. Да, да. Одамна немало таков драж. Нешто што секој супер посакува. Беше одлично, беше супер, беше убаво. Ви благодарам и вас, се слушаме. Ви благодарам. Благодарам ете што се јавивте, ете, сте требале да дојдете, нели, да се запознаеме. Благодарам што сте, ете, не сте не препознале и тамо, и во сала, и на стадион. А не се испушташе, едноставно се чувствуваше дека ќе биде тоа и Битола се покажа особено за ракометот дека ете, се уште живее ривалитетот и во спортот, а постои почитувањето помеѓу градовите. Иако има пароли, навреди, без тоа не може да биде, предпоставувам, интересно, меѓутоа, кога требаше да се покаже респект и единство, се покажа и, би рекол, на терен и на трибини, и према навивачи и навивачи кои се не се веќе на овој свет. Како и да е, еден убав ден, убава слика во Битола, и се надевам дека ете ќе биде мотивација и за другите, и нормално, каде има поголеми финанси, одма се чувствува спортот на повисоко ниво и потребно е што повеќе. Значи, што повеќе. Меѓуто, ете, како едни ривали во спортот, дај Боже да живее што повеќе ривалитетот, да не се загубиме прва лига, втора лига или ракометот, Вардар го има, Пелистер го нема, или Вардар го нема, Пелистер го има, затоа што тоа не е првенствено добро за самиот спорт. Одиме понатаму со ваучерски систем и објаснување. Ете таа реализација која сакав да кажам дека многу работи се случуваат за кои ние, па и јавноста, не знае, и одеднаш, нели, да не си речете, како што предпоставам, еве сега има, сигурно си говорат некои луѓе, зошто еве овој го напаѓа Изов. Не, не го напаѓам. Резултатите се тие, ние го каниме во емисија да разговараме. Значи, ние кажавме само факти и ништо друго. Ние секогаш во емисијава сме кажале само факти. Да не сме збореле за факти и за вистини, до сега ќе бевме на суд и ќе немаше да постои емисијава. Така да разговараме тука за факти, не кудиме никого. Меѓутоа, да ја видиме спортската страна и спортските резултати и моменти. Добро. Поголема грижа, односно не грижа за овој ваучерски систем, само за камери сликање. Ете, видов низа, низ три спортски директори. Иако, морам да го напоменам, Маријан Спасевски на во поглед и на игрите на среќа, одеа пари во спорт, можам да кажам дека тука можда беше добро и можда имаше повеќе пари, па потоа се измени тој ваучерски систем и се, не знам, ете, некако од година во година ми изгледа мене дека е бледо, ама кога се создаде, нели, тоа усовршување наводно на тој ваучерски систем, камери, вау, каква мерка и така натаму, и така натаму. Значи, треба да признаеме дека резултатот, иако државата можда мисли дека е добар, државата можда поима нема како, ете, клубовите се чувствуваат во тој сегмент во погледот на реализација. Значи, ја сваќам тежината на обстанок во финансирање во спортот. И од тамо се роди ваков сегмент да државата од година во година да гледа можда и како е економската состојба, така и да реализира ваучер во поглед. И да рече, оваа година со одлука на влада решивме ваучерот државата да го реализира 50%. 50% да си го реализираат клубовите. Па зар тоа не е личи подадена рака и фер моментум? Или да каже, економски сме подигнати, сега можеме 60%, 75%. Па на тој начин, нели, компаниите ќе видат по здрава клима да финансираат во спорт, кога државата ќе им прати таква порака. Така да сметам дека ќе се обидеме. Искрено сум скептик, меѓутоа, ете, ќе се обидеме. Благодарам на сите кои ни стековна неделава испраќавте моменти на мел, федерации и така натаму.
ги немам сите, меѓутоа, ете, кога ќе испраќам во понеделник мејлови, ако не, ако е пратено, пак ако сметате дека не сум пратил, слободно препратете до некоја федерација да стигне до сите, па да видиме дали ќе има повратно и дали, доколку би рекол 50% од меловите спортските федерации, спортистите, доколку колегите ја подржат оваа иницијатива, а одиме со една заедничка кампања и да успееме спортот за 2022 година да биде еден подобар, барем на финансиски план да се трне малце по-здраво, за разлика од минатата, од предминатата и така натаму, и така натаму. И со тоа ќе докажеме дека ете како може со една предлог, заедничка иницијатива и кампања да го подобриме и да придонесеме сите за спортот како општество. Значи, лесно е ако се сака и ако се може, а меѓутоа, ако сака некој тешко да го направи, тоа ќе го направи. Тоа од искуство го знам, затоа што кога бев иницијатор за спортска пензија да се добија, сметам дека тоа е веќе во сила. Не знам докаде е работата со нашата легенда Драган Мути Барич, каде што требаше да биде првиот кој ќе добива таква спортска заслужена пензија за спортски резултати. Многу луѓе сакаа да си го препишат тоа на нив и така натаму, и некако се отргнав од тоа кога гледав дека крокодили гризаат, кога ќе видат добра можност да соберат, и кузне колку луѓе собрале некаде кај политичарите поени околу таа работа, и тоа не ми интересира, само ми е мило што ете ја прифатиле таквата идеја дека е едноставно морална да се случи и да се направи. Во ред, даваме три предлози да се реализира ланскиот од 30%, реализација директна на 75% или државата да покаже чувство за спорт и да го реализира ваучерот 100%. Зошто да не? Кои се најдобри амбасадори на државата? Спортистите. Дали спортистите не презентираат по европски купови? Да. Дали имаме успеси? Имаме. Дали треба, не треба, дали треба само во успех да каже дека државата ќе се грижи тогаш за клубот, за спортистот, за федерацијата и така натаму? Не. Така да сметам дека со една ваша потврда од понеделник навака, дека ќе дојдеме до еден убав момент. Мелот ќе биде ваучер реализација majmunche@gmail.com. Очекувајте од понеделник и се надевам дека доколку вратите само повратен мејл или повратно само да се сложувате со оваа иницијатива, кампања, ќе ве сметам дека нелиете сте како поддршка дека давате на ова и дека, ете, кога ќе одиме, ќе кажем, слушајте, овде има 50 федерации, 30 фудбалски клубови, 40 кошеркарски клубови, 90 ракометни клубови, 15 фудбалски школи, што ја знам, и така натака, и така натака, и на крај тоа се 15.000 и 100.000 спортисти или не знам колку, а ја поддржуваат ова овој моментум на кампања. Време е да ваучерскиот систем размислувате во секоја година да го подобрувате на начинот на реализација. Ние не видовме подобрување на реализација освен ланскиот поради пандемијата. И се уште не знаеме што се случува. Се уште никој нема чувство дека треба да добија ваучер. А сите се крстат у ваучерот. Тоа е почетна фаза на клуб да почне да функционира на почеток на година, нели? Јануарски, на крај на јануар, на февруар и така натаму. А колку е тешко во поглед на економска смисла, кој ќе видиме компаниите како работеле, и тоа е тоа. И сега пак ќе останат едно брдо вучери. Некој ќе заработи, некој нема да реализира, а некој со маки, нели, малку ќе реализира, малку не и така натам. Сметам дека тоа е таа иницијатива и дека ќе даде плод, иако сум прилично скептик, меѓутоа ќе видиме од понеделник натака, ќе трае до добри еден месец, некаде до јануар, до 20 јануар. Ќе чекам
повратни мелови и по 20 јануар тука ќе искочиме на емисија и ќе кажеме имало, немало поддршка и тоа е тоа. Така да тоа беше оваа 30-та емисија. Се надевам дека уживавте, дека ете, впечатокот на полн погодок ви го разубави овој петочен вечерен ден и нели, дека ќе одморите викендов, повторно имаме спортски викенд, нели, кај нас за жал помалце, меѓутоа на во европски рамки спорт се уште има и се уште се игра, особено нели европски фудбал. Ви посакувам убава вечер, убава остаток од вечерта и тоа е тоа. Одморете се викендот и се гледаме во понеделник. До видување.